Во ова издание на неделна хроника на Прва Скопска, во која ве потсетуваме за актуелните настани, ќе гледате. Индустриската зона Визбегово ќе добие водоводна и канализациона мрежа. 65,5 милиони денари за капитални проекти во Газибаба. Ванчо Петрушевски ќе остане белег на театарската сцена. За прв пат во општина Газибаба, наместо да се намали буџетот на општината, со ребаланс се зголемува. Советниците едногласно го изгласаа ребалансот на буџетот, кој е зголемен за нови 65 милиони 575 илјади денари, кои ќе се искористат во реализација на нови капитални проекти. Градоначалникот Борис Георгиевски рече дека ова значи многу повеќе проекти за граѓаните и поголем развој на општината. Георгиевски најави дека приоритет во патната инфраструктура е реконструкција и проширување на регионалниот пат Раштак-Бутел од 5 километри со изградба на потпорен зид, изградба на нови патни делници до викенд населбите во Булачани и од Виниче до Страчинци. За нови инфраструктурни проекти обезбедивме нови 10 милиона и 200 илјади денара за изградба и нови локални улици, како и 5 милиона денара за реконструкција на улици во општината. Со ребалансот, како капитален проект предвидуваме приклучок на 1200 домаќинства во системот за парно греење во Триангла и Хиподром. Обезбедивме 19 милиона денара за изградба на монтажна паркинг гаража во Автокоманда, со кој значително ќе ја растеретиме гужвата со паркирање на возилата, го модернизираме уличното осветлување со нови 13 милиони денара, наменети за поставување на смарт улични осветлувања со штедливи лед светла. Градоначалникот Георгиевски додаде дека со нови 20 милиони денари Трубарево ќе добие функционален канализациски систем, а фекална канализација во наредните две години треба да добијат Јурумлери, Виниче, Црешево и Смилковци. Започнуваме со поставување на водомери до секое домаќинство во Раштак и во Булачани и ставаме крај на можната злоупотреба на водата и на овој начин граѓаните континуирано ќе добиваат чиста и питка вода за пиење во овие две места. Општина Газибаба забрзано оди напред и се развива. Со 20 милиони денари, додава Георгиевски, се планира да се стави целосно во функција новата населба Хиподром 2. Дополнителни 4 милиони и 500 илјади денари се наменети за носење нови детални урбанистички планови и документи кои ќе ја забрзаат легализацијата и изградбата на нови капитални објекти. Градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов во интервју за МИА вели дека очекува до крајот на месецов градот да аплицира во Регулаторната комисија за енергетика за добивање лиценца за вршење дејност за новото градско претпријатие за дистрибуција на топлинска енергија. Шилегов вели дека оваа есен ќе почне гасификацијата во Скопје, а управувањето со топловодната мрежа е всушност среднорочна мерка во борбата против загадувањето. Шилегов за МИА вели дека една од причините која го натерала да размислува и да оформи претпријатие кое ќе се бави со енергетскиот систем на град Скопје е загадувањето на околината. Со формирањето на претпријатието, додаде, ќе се создаде тарифен модел соодветен на потребите на граѓаните и целокупниот систем ќе биде поврзан, што не е случај сега. Ако се направи поевтино парно греење, корисниците ќе го напуштат системот на затоплување на домовите со дрва, со ќумур или со струја, додава Шилегов. Советот на град Скопје во јуни 2018 година донесе две одлуки со кои формира ново јавно претпријатие Градски енергетски систем АД Скопје, кое ќе врши енергетски дејности. Ова акционерско друштво за подрачјето на град Скопје ќе врши снабдување на природен гас и топлинска енергија како дејности од јавен интерес од локално значење. Јавното претпријатие Градски енергетски системи е формирано со основачки влог од 250.000 евра. Со формирањето на ова претпријатие се создаваат услови за преземање на топловодната мрежа и започнува да се имплементира процесот на гасификација на градот, во кој граѓаните на Скопје во претстојната грејна сезона ќе можат да почнат да ги користат услугите на новото јавно претпријатие. Јавното претпријатие Градски енергетски системи АД Скопје ќе ги снабдува скопјани со топлинска енергија откако системот ќе биде преземен од Балкан Енерџи Груп и со гас кога ќе воведе гасификација на Скопје. Проблемот со немање водовод и канализација во индустриската зона Визбегово, со кој се соочуваат голем број стопанственици, наскоро ќе стане минато. Изнаоѓање начин за решавање на проблемите со кои се соочува општина Бутел беше тема на денешната работна средба меѓу министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски и градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски. Како клучна тема била инфраструктурниот дел во индустриската зона Визбегово. Сугаревски посочи дека од Владата на Република Македонија обезбедени се 20 милиони денари за да се отпочне со изградба на водоводната и канализационата мрежа во оваа зона. Како што посочи Сугаревски, до средината на септември се очекува јавното претпријатие Водовод и канализација да го изготви проектот, за потоа да може Министерството да распише тендер и од почетокот на ноември да се започне со изградба на овој долго очекуван проект. Тој додаде дека за целиот проект потребни се од 7 до 9 милиони евра. Овој проект е предвиден да е околу од 7 до 9 милиони евра, кои што треба да се направат сѐ со цел да во наредниот период комплетно бидат завршени инфраструктурните работи кои што се поврзани со зоната Визбегово. Тоа ќе го исполниме и се разбира дека ќе излеземе во пресрет на сите сопственици кои што имаат свои фирми и компании во рамките на зоната, сѐ со цел да се разбира и тие и граѓаните на општина Бутел видат свој бенефит. Градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски посочи дека освен за проблемот со водоводна и канализациона мрежа во Визбегово, со министерот разговарале и за проблемите во сите делови на општината. Па така, според Смилевски, општина Бутел наредната година ќе биде општина во која постојано ќе се гради и ќе се реализираат ветените проекти. Смилевски како најголем проблем во општината го посочи тоа што нема атмосферска канализација по улиците, или пак онаму каде што ја има, не е доволна. Општина Бутел во текот на наредната година ќе биде општина каде што ќе се гради и прави, заради тоа што нашата територија има проблеми околу канализацијата и водоводот и се надевам дека со помош која што ќе ни ја даде владата и министерството во наредниот период ќе ги реализираме сите ветени проекти кои што ги имавме на изборите. Најголемиот проблем е немањето на атмосферска канализација или пак кажано многу мал дел од улиците се поврзани со атмосферската канализација. Тоа ќе ни биде големиот проект за наредната година, кој што мислам дека ќе има огромно задоволство од граѓаните на нашата општина. Општина Аеродром успешно ги имплементираше новите барања и целосно ја спроведе транзицијата од стандардот ISO 9001:2009 во стандардот ISO 9001:2015, со што станува општина со ISO стандард. Тоа во практичното работење значи строго почитување на законите и актите на локалната самоуправа, поголема одговорност и одчет пред граѓаните и активно вклучување на администрацијата во унапредувањето на општината, се вели во соопштението од општината. Имплементирањето на ISO стандардот во работењето на општина Аеродром, посочуваат оттаму, овозможи идентификување и навремено реализирање на потребите и очекувањата на граѓаните, како и ефикасни јавни услуги за потребите на јавниот и приватниот сектор. Ваков стандард има и општина Илинден. Сертификатот ISO 9001:2015 официјално го има од 16 јануари 2018 година, а процедурата успешно ја спроведе во ноември 2017 година. Постапките за набавка на електронски картички и избор на консултант за ревизија на електронскиот систем за наплата се во согласност со Законот за јавни набавки и се реализирани поради оправдана итност, изјави денеска на пресконференција генералниот директор на ЈСП Скопје Кристијан Чушков. Во првото полугодие од оваа година, продажбата на електронски картички беше зголемена за речиси 20.000 билети, повеќе во однос на истиот период лани. Ваквото зголемување пројави опасност од евентуален недостиг на овие картички и тоа во пресрет на почетокот на новата учебна година. За да се спречи недостигот на картички во услови на крајна итност, беше отворена постапка со преговарање во која учествуваа три понудувачи, и тоа ID Кард кој понуди цена од 120 денари за картичка, Конектел со цена од 125 денари за картичка и досегашниот добавувач Македонски Телеком со цена од 130 денари по картичка, при што е избран најповолниот понудувач, појасни Чушков и потенцираше дека лажно е тврдењето дека во случајов бил направен договор во четири очи, туку постапката е во целосна согласност со Законот за јавни набавки. Имајќи ја предвид нефлексибилноста на досегашните билети, ЈСП Скопје по укажување на граѓаните изработува нов систем за наплата и валидација на билети. За изработка на квалитетна техничка документација за новиот систем беше распишан оглас за консултантски услуги. На овој оглас се јави еден понудувач и истиот беше избран. Значи, станува збор за две различни постапки во кои се избрани две различни фирми со целосно законска постапка. Во текот на постапката, согласно законот, сме немале обврска да ги споредуваме адресите на кои се формирани и основани фирмите. Но дури да сме ги споредувале адресите, немаме законски основ и право да ги дисквалификуваме фирмите заради тоа што биле основани на иста адреса. Оттука ЈСП Скопје овие две постапки ги спроведува согласно важечките законски прописи и ЈСП како и досега ќе продолжи да ги штити интересите на граѓаните и да работи на зголемување на квалитетот на услугите, што повторно ќе резултира со зголемување на бројот на патници, а со тоа и намалување на сообраќајниот метеж во Скопје. На Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје в четврток и петок ќе се спроведе првиот рок за пријавување на кандидатите за запишување во прва година додипломски студии во академската 2018-2019 година. Согласно со новиот закон за високо образование, почетокот на студиската година наместо на 15 септември ќе биде на 1 октомври, како што почнуваше до пред десетина години. Според конкурсот кој УКИМ го објави во јуни, слободни се вкупно 11.661 место, од кои за редовни во државна квота има 5913, редовни со кофинансирање на студиите 4573 и за вонредни студенти 1175 места. Како и во минатите години, цената на редовно студирање е 200 евра, а за кофинансирање на студиите и за вонредни е 400 евра. Условите и критериумите за запишување и потребните документи се појаснети во конкурсот, објавен на веб страницата ukim.edu.mk. Вториот рок за упис на Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје е на 13 и 14 септември, а третиот рок на 24 септември на факултетите на кои ќе има слободни места. Актерот Ванчо Петрушевски, кој почина завчера од струен удар во скопското село Орешани, денеска беше погребан на градските гробишта Бутел. А комеморација за Ванчо се одржа во Драмскиот театар, каде што својата кариера ја помина токму во овој театар уште од 1975 година и остави безброј актерски остварувања. Според извештајот од полицијата, Петрушевски починал од струен удар додека работел качен на метална скала со електричен заварувач на пластични цевки. Петрушевски е роден на 19 април 1951 година во Скопје. Дипломирал на одсекот за драмски актери на Висшата музичка школа во Скопје во 1975 година. Оттогаш како актер работи во Драмскиот театар во Скопје, сѐ до неговото пензионирање во 2017 година. Со успех настапувал во повеќе улоги во претстави од домашни и странски автори и секој пат покажува духовити поединости кои им даваат на неговите ликови карактеристични движења и гримаси. Неговата актерска игра се одликува со ненаметливост и спонтаност во изразот како виртуозно обликување на комични и трагични ефекти, со што ги плени театарските гледачи, со што тие стануваат негови обожаватели. Со мангупска комика, непрекинато концентриран, играта успева да ја префрли преку рампата до гледалиштето, со што Ванчо Петрушевски го вбројуваме во редот на исклучителни актери, наведуваат од Драмскиот театар. Ванчо Петрушевски беше активен на повеќе полиња и надвор од театарот. Како водител на кулинарско шоу, снимаше филмови, а негова пасија беше и сликарството. Тој е еден од творците на серијата „Македонски народни приказни“, а многу генерации го препознаваат по ликот на Рамче. Токму за ликот на Рамче, Ванчо зборуваше и во емисијата „Колосек“ во декември 2016 година, кога заедно со Владо Дојчиновски гостуваа во нашиот медиум. Направивме една приказна за Рамче. Ѓаволштините на Рамче. Ѓаволштините на Рамче. А во исто време јас веќе правев некои таму на Хихириху, некои скечеви снимавме со еден од, нели, Ром, циган еден наш. А претходно ти беше исто и Трствија Скопје, нели? А, така беше. И таму циганот претходно е Трствија Скопје. Тој е Цаци. Добро, ама не, види, Рамче е пред тоа. Цаци беше. Рамче е пред тоа. Пред тоа? Рамче е пред тоа. И му велам на Карадак, тој ме крстуваше таму, Аљуш, ма нешто таму, такви некои имиња. Му велам, слушај, ние го направивме еднаш Рамче, помина многу добро, Рамче ќе си остане и така почна. Е, добро, Рамче е еден многу интересен јунак, всушност Рамче е пандан на Итар Пео. Пандан на Попива од Дундо Маруе. Тој е еден итар паметен човек, кој што ги согледува сите негативности и на карактери, и општествени негативности и се, и ги коментира. Мислам дека Рамче е навистина јунак, не е тој обичен, како што викаме ние, обичен циган, туку е навистина јунак. И можам да кажам дека ми е во сите оние луѓе кои ме среќаваат и што ми се обраќаат: „Е, Рамче“, мене не ми звучи ни погардно, нити омаловажувачки, туку ми е многу мило. Ванчо е еден од првите Македонци кои настапиле во странски филм. Кај нас го снимил филмот „Досие К“, по негово сценарио и продуцентство, а истовремено ја толкувал и главната улога. Селективниот репертоар на сцената на Драмскиот театар во кој настапувал, покрај многу други, се и „Ослободувањето на Скопје“, „Солунски патрдии“, „Сомнително лице“, „Дупло дно“, „Коприварник“, „Ноќ спроти Водици“, „Грев или шприцер“, „Маратонците го трчаат почесниот круг“, „Вујко Вања“, „Сонот на летната ноќ“, „Тетовирани души“, „Буре барут“ и уште многу други. Ванчо Петрушевски настапувал на сцените на Македонскиот народен театар и народните театри во Штип и Велес. Добитник е на наградите „Димче Трајковски“ за улогата Јако во претставата „Дупло дно“. Во 1987 година Ванчо Петрушевски го доби признанието за најпопуларно ТВ лице на годината според гласовите на читателите на весникот „Вечер“, а во 1988 година, според анкетата на ревијата „Екран“, е добитник на наградата „Најдобро артистичко остварување во филмот и на телевизијата“. Во 2016 година ја доби државната награда „11 октомври“ за остварување во областа на уметноста и културата. Екипите на јавното претпријатие „Водовод и канализација“ во првите шест месеци од 2018 година имале 8547 интервенции на водоводната мрежа во Скопје, односно ја реконструирале водоводната мрежа или изградиле нова мрежа на 33 делници во градот, санирале дефекти на водоводните линии, менувале водомери и други зафати. Во делот на одржувањето на канализациската мрежа пак, во истиот период, екипите на јавното претпријатие „Водовод и канализација“ извршиле 147 594 интервенции, односно ги чистеле канализациските линии и ги одзатнувале, чистеле сливници, поправале шахти и друго. Во делот на финансиите, односно расходите и трошоците, „Водовод и канализација“, споредено со истиот период лани, во првите шест месеци од 2018 година, ги намали трошоците за 70 милиони денари. трошоците за хлор и натриум се намалени три пати, за рекламирање пет пати, трошоците за осигурување се намалени за 43%, банкарските провизии 52%. Наплатата на тужен долг пак е зголемена за шест пати. Финансискиот резултат на претпријатието е 65 милиони денари подобар од ланскиот за истиот период. Брзото и неодговорно однесување во сообраќајот и понатаму останува главна причина за предизвикување сообраќајни незгоди со фатални последици, укажува Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Во одредени ситуации, како што соопшти РСБСП, намалувањето на брзината на возење од само 5 километри на час може да биде клучно дали одредена незгода ќе се случи или не и дали последиците од незгодата ќе бидат фатални или не. Во сообраќајни несреќи лани во Македонија животот го загубиле 155 лица, а од нив речиси половина, 72 лица, се загинати како последица на брзо возење. Според истражувањето на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, во Република Македонија повеќе од 80% од анкетираните возачи изјавиле дека некогаш ги имаат прекршено правилата за ограничување на брзината, што укажува на сериозноста на проблемот и на неговото потценување од страна на возачите. Со брзина од 32 километри на час, оптималната дистанца потребна за запирање е 12 метри, а при брзина од 112 километри на час за запирање е потребно растојание од 96 метри. Брзините се калкулирани според време на реакција од 0,67 секунди, со перспектива дека возачот е целосно сконцентриран и не му се намалени рефлексите од умор. Базирано на една симулација, намалувањето на брзината на автопат од 120 до 110 километри на час може да придонесе за намалување на потрошувачката на гориво кај современите автомобили за 12 до 18%. Се претпоставува дека лимитот на брзината се почитува 100%, информира Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и укажува дека бавното и смирено возење ги намалува емисиите на штетни издувни гасови. Граѓани каснати од улични кучиња. Вакви пријави речиси секојдневно има во полициските билтени. Раководството на градот Скопје најавуваше нова стратегија: залови, третирај, стерилизирај и врати на местото од каде што е уловено, како и проширување и реновирање на единствениот стационар во Скопје. Во градот секојдневно се појавуваат и нови улични кучиња кои се продуцираат од луѓето, односно малите кутренца од домашните кучиња се оставаат на улица. За таа цел завршена е јавна набавка на 300.000 чипови за домашни миленици, чија цел е да се направи регистар на домашни миленици и при тоа да не може кучињата да завршуваат на улица, кои стануваат агресивни и ги напаѓаат луѓето. Микрочипот ќе ги содржи информациите за сопственикот на животното и состојбата со примените вакцини. Во моментов се склучуваат договорите со ветеринарните друштва што треба да ги аплицираат микрочиповите, пошто ќе следи нивно распоредување кај сопствениците на домашните миленичиња. Од градот Скопје за Прва Скопска информираат дека според евиденцијата на град Скопје, од 2016 година до денес активни се 144 судски предмети на граѓани поради напади од нерегистрирани кучиња и кучиња скитници. И во принцип секогаш се утужуваат и градот и јавното претпријатие, од кои 97 предмети се во прв степен пред Основен суд Скопје 2, а 47 предмети се во жалбена постапка пред Апелациониот суд Скопје. Некои пресуди се солидарни за двата субјекта, некои се за јавното претпријатие, а во некои се задолжува само град Скопје да ја исплати пресудената штета. Износот на одштетата во пресудите изнесува помеѓу 60.000 и 120.000 денари, во зависност од обемот на настанатата штета и доказните материјали. Согласно законот, граѓаните може да побараат одштета од единиците на локалните самоуправи или од јавните претпријатија, доколку им е делегирана дејноста, само во услови кога се нападнати од бездомно куче, додека во друг случај, доколку бидат каснати од куче кое има сопственик, одштетата се побарува од сопственикот. Градоначалникот Чилегов во еден наврат кажа дека во услови кога немале возило за заловување кучиња и истото го набавиле, до 31 јули вкупно заловени и истретирани биле 692 кучиња скитници. Град Скопје исклучително многу вложува во хуманиот третман на кучињата скитници и со третирањето во стационарот Вардариште. Значително е подобрен ефектот за намалување на агресивните кучиња на улиците и заштитата на здравјето на граѓаните. А од друга страна, обезбедени се стандарди за бездомните животни пропишани со законската регулатива. Информираат од Град Скопје за Прва Скопска. Автомобилската индустрија во светот сѐ повеќе се насочува кон производство на електрични автомобили, бидејќи се зголемува интересот кај потрошувачите. Според податоците на Меѓународната агенција за енергетика, минатата година бројот на електрични превозни средства на светско ниво пораснал на рекордни 3,1 милион возила, а се предвидува доколку амбициите на автомобилската индустрија раснат до 2030 година да има од 125 до 220 милиони електрични возила во светот. Во Европа минатата година најголема продажба на електромобили имаше во Германија, додека во Македонија сликата е многу поразлична. Интересот за купување на електрични автомобили е многу мал. Според нецелосните податоци, од вкупно 1755 продадени нови возила за првите шест месеци од годинава, само три се електромобили, а 27 хибриди. Иницијатива за поставување полначи за овој тип автомобили веќе реализира ЕВН Македонија, која во неколку општини има поставено вакви уреди. Целта е да се поттикне користењето на електричен погон, што ќе придонесе за заштита на животната средина. Најголемата продажба на сите видови автомобили е во Скопје. Досега се поставени околу пет полначи за електромобили на јавните паркинзи, но надлежните најавуваат дека во следниот период ќе бидат поставени 17 полначи на различни локации низ градот. Експертите велат дека потребно е да се стимулираат граѓаните да купуваат електрични автомобили, но и да се развива мрежата за полнење. Првото возило на електричен мотор во Македонија на пазарот беше продадено 2015 и чинело 26.000 евра. Во моментов на улиците во земјава се возат околу 80 електромобили на електрична енергија, од кои 47 во Скопје, а ако се додадат и хибридните возила, тогаш бројката изнесува 200 возила. За да се зголеми бројот на електрични возила, според Организацијата на електрични возила, потребно е да се обезбеди подобра инфраструктура и брзи полначи на повеќе локации и на автопатите кои за половина час би наполниле 80% од капацитетот на батеријата. Потрошувачката зависи од многу фактори. Ако се земе во предвид, значи, зависно со кој тип на возило конвенционално споредуваме, дали со дизел или со бензин, зависно од типот на возачот, значи дали е агресивен или дали е посмирено вози, зависно од теренот на кој што се вози возилото, но меѓутоа некои овака анализи покажуваат дека соодносот на потрошувачката на електрично со класично возило е некаде од 1:5 до 1:10 соодносот. Од Факултетот за информациски науки и компјутерско инженерство велат дека возилата најмногу трошат и најмногу емитираат јаглерод двооксид при нагли забрзувања и сопирања во сообраќајниот метеж. Во Македонија, речиси 80% од возилата кои се возат се постари од 10 години, а само 2% се возила кои се ново увезени и имаат најмала емисија на штетни материи во воздухот. Градот Скопје распиша тендер за прибирање понуди за основен проект за реконструкција на школка во градскиот парк. Според она што градот Скопје го бара во техничката спецификација од изведувачот, ќе се санира и чисти бетонскиот дел од објектот. Ќе биде саниран подиумот со мермерни плочи од ист вид. Ќе се санираат и скалите со материјал од ист вид, како и другите површини. Исто така, градот од изведувачот бара да се провери исправноста на електричната инсталација и да се најде решение за заштита од оштетување на истата. Средствата за реализација на договорот за јавна набавка за реконструкција на школка се обезбедени од буџетот на град Скопје за 2018 година, а проценетата вредност изнесува 200.000 денари без ДДВ. Деновиве на територија на општина Бутел се изведуваат градежни работи за реконструкција, санација и рехабилитација на локалните улици и патишта, низ повеќе населени места, како и поставување на нова урбана опрема и детски реквизити на игралиштата. Улицата 3.1 во Визбегово е комплетно асфалтирана. Оваа улица е во должина од 190 метри и ширина 3,5 метри. Поради големите оштетувања кои ги имала оваа улица, досега превземени се неколку градежни операции пред да биде конечно асфалтирана, како комплетно вадење на долниот слој на улицата, тампонирање и нивелирање. Општина Бутел изврши санација на улични дупки во Белкамен и населбата Радишани. Во изминативе денови се поставија новите детски реквизити на игралиштето во Скопје Север, на просторот помеѓу улица Боро Менков и улица Гоце Стојчевски. А на овој простор се појавија и клупи, како дел од урбаната опрема на ова игралиште, кое е во целост опремено за најмладите жители. Нови клупи и канти за отпадоци се поставени и во населбата Скопје Север, а обновени се детските реквизити и во паркот на вториот влез во населбата Радишани. Денеска се прославува еден од најголемите христијански празници, Успение или Воскресение на Пресвета Богородица, меѓународно познат како Голема Богородица. Успение на Пресвета Богородица е голем христијански празник кај православните, католиците и протестантите, посветен на смртта на Марија, мајката на Исус Христос. Христијаните веруваат дека како и Исус, и Богородица по смртта воскреснала и заминала на небото, како со душата, така и со телото. Оттаму и називот Успение, што значи искачување. Символиката на овој голем празник е да не се плашиме од смртта, бидејќи таа е само премин од еден живот во друг. Телото на Богородица било положено во громот на Гестиманската градина и врз отворот бил ставен голем камен. Три дена апостолите пееле псалми, а од воздухот се слушало пеењето на ангелите. Третиот ден по погребот пристигнал апостолот Тома, кој сакал да го отворат гробот за да се поклони пред телото на Богородица. Апостолите му исполниле желбата, го отвориле гробот, но на општо изненадување телото не било внатре. Имало само некои погребни платна од кои се ширел пријатен мирис. Тогаш се јавила Богородица и им соопштила дека на третиот ден по погребот Исус ја воскреснал кревајќи ја на небото. Празникот Успение на Пресвета Богородица меѓу народот е познат како Голема Богородица и се празнува на 28 август или 15 август по стариот календар. За подостоинствено одбележување на овој празник му претходи двонеделен пост, што започнува на 14 август, односно на празникот Свети седум маченици Макавејски. Македонскиот граѓанин најголем дел или третина од времето во денот го поминува на спиење. Статистичките податоци покажуваат дека 36% од времето го троши на спиење. На слободни активности отпаѓаат 22% од времето, по 10% на домашни активности и вработеност, 9% на јадење и пиење, по 4% на патување и школување и 1% на останати активности. Податоците од анкетата на Државниот завод за статистика ја покажуваат традиционалната поделба на работите меѓу мажите и жените. Мажите поголем дел од времето го поминуваат на платена работа, додека кај жените домашните активности одземаат најголем дел од времето. И кога се вработени, повторно жените предводат во домашните активности со голем процент. Вработените жени учествуваат со 14% за разлика од вработените мажи, кои учествуваат со само 5% во тие активности. Од времето кое жените го поминуваат на домашни активности, дури 37% е на подготвување храна, додека мажите за подготвување храна трошат 12% од времето. Миењето садови кај жените зазема 16% од домашните активности, додека кај мажите 2%. Најмногу слободно време имаат лицата на возраст од 25 до 44 години, кои најголем дел од дневното просечно потрошено време е на работното место. Најмногу време за слободни активности имаат лицата на возраст над 65 години. Граѓаните во Македонија најголем дел од слободното време го поминуваат пред телевизор, 40%, потоа на одморање, користење компјутер, дружење, шетање и пешачење. Тоа беше сѐ за оваа емисија, а вие следете ги и понатаму неделните прегледи на вестите.